Добро ви вечер. Започнува најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за освојување на вредни лото добивки. Нашата седумка вечерва изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија, а Џокер премијата изнесува над 4 милиони 400 илјади денари. Па, земете ги своите среќни пенкала за заокружување, останете со нас до самиот крај. Откако ќе ги поздравам членовите на комисијата, ќе можеме и да ги извлечеме среќните лото и џокер броеви. Па, добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска, вечерва претседател. Госпоѓа Елена, дали е направена она потребна проверка и дали можеме да го стартуваме ова најново лото издание? Така, добро вечер, Маријана, пред се на вас и на нашите почитувани лото и џокер играчи и гледачи пред малите екрани. Останува само да ве информираме доколку сте вие подготвени, сѐ е подготвено и од наша страна и може да го започнеме и ова наше излекување. Така, можеме да започнеме, се разбира, веднаш после краткиот џингл, останете со нас. Ајде да се информираме сите заедно за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 75-то коло по ред е 2 милиони 738 илјади 580 денари. Има одиграно 91.286 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 369 илјади 290 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 11. Запишете го бројот 11. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 36. Заокружете го бројот 36. 11 па 36. На ред е третиот број. Го извлековме бројот 27. Заокружете го бројот 27. 10 милиони денари. Околу 150 илјади евра. На ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 10. Го извлековме бројот 10. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 32 четворки. Сега за сега, да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број во однос на добивките. Во исчекување сме на петиот вечерашен број, а тоа е бројот 16. Заокружете го бројот 16. Овој број ни донесе што? Една петка, многу добивки со четири погодоци. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Често извлекуван број во Лото 7, 13. Заокружете го бројот 13. Овој број ни донесе 17 петки, многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Играме за шестка, како што можеме да видиме. А имаме црвено топче. Одлично, двојна радост, дупла сума. Ајде да видиме кој ќе биде последниот извлечен број. Тоа е бројот 2. Го извлековме бројот 2 и овој број ни донесе две шески, и тоа добри шески би кажала, и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 11, 36, 27, 10, 16, 13, црвено топче и бројот 2. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. Најпрво запишете црвено топче, па потоа 2, 10, 11, 13, 16, 27 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва славиме за што? За две шески со вредност од 322.497 денари. Со пет погодоци имаме 60 добивки со вредност од 7167 денари и со четири погодоци имаме 981 добивка со вредност од 600 денари. И во следното коло знаете дека играте за седумка вредна 10 милиони денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци, над 320 илјади денари. Ќе видиме кој си има освоено. Ете така. Уште еднаш само сакам да ве потсетам на нашата инстант лотарија. Знаете дека во секое издание на Лото 7 ве потсетувам на инстантите на Државна лотарија. Со нив можете да освоите навистина примамливи добивки. Со инстант лозот Макси Златна рипка можете да освоите 1 милион денари, исто така и со инстант лозот Остров на скриеното богатство можете да освоите 1 милион денари. Со инстант лозот Фрути можете да станете добитник на 400 илјади денари. Со инстант лозот Дијамант имате шанса да си освоите 300 илјади денари. Со инстант лозот Урбан Стил можете да освоите електричен мотор и со инстант лозот Доме, сладок доме, можете да освоите стан во Скопје. Затоа отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, предизвикајте ја среќата, нели, одберете го вашиот среќен инстант лоз. Не заборавајте да се вклучите и во онлайн игрите на среќа преку онлайн платформата на Државна лотарија megawin.mk. Секогаш имате разни изненадувања токму на megawin.mk. Доколку не сте се регистрирале, можете тоа да го сторите токму во овој миг или по завршувањето на ова наше најново лото издание. Пред да продолжиме со нашата втора игра, Џокер, сакам само да напоменам дека секоја недела имате можност да се дружите и со втората сезона од шоуто на Државна лотарија Седмо небо. Повторно и оваа недела ве очекуваат интересни гости. Во сабота веќе ќе ви откријам со кого ќе имате можност да се дружите токму во најновото издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. А вие не заборавајте дека среќата е насекаде, верувајте во среќата, дајте шанса на среќата, бидете дел од игрите на среќа постојано, затоа што, нели, не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Во продолжение ќе ве однесеме малку до најновото продажно место на Државна лотарија во Штип, каде што поразговаравме со нашите верни играчи. Еве што имаат тие да изјават. Не купувајте стан додека не си ја пробате среќата. Ова е пораката на Лотарија на Македонија до сите, потсетувајќи дека дури пет стана во Скопје за неколку минути можат да бидат ваши. Во игра се пет стана кои што се наоѓаат во Скопје и може да ги добие секој оној кој што ќе го купи овој лоз. Колку чини лозот, колкав е интересот и шансите да се добие стан? Лозот чини 100 денари и голем е интересот за истиот, а шанса има секој што игра да добие стан. Освен становите, Лотарија на Македонија нуди и исклучително високи алтернативни добивки. Па имаме добивка од 100 000, 50 000, 5000 и понатаму се до 100 денари. Пасионираните играчи овој пат, како и секој ден, се пред шалтерот на Лотарија на Македонија. Велат, ако не се игра, нема добивка, ниту стан во Скопје. Надежта не треба да се губи. Со среќата никогаш не се знае. А потреба, ако не играш, нема шанси ни да добиеш, ни да изгубиш. Се надевате ли, еве, има нова игра, нова, дури и стан во Скопје да се доби? Па може, зашо да не? Надежта последна умира. За сите кои играат, среќата е на дофат, а Лотарија на Македонија нуди серија од фер можности за добивка. Тука се инстант лозовите кои нудат две добивки по 10 милиони денари, осум по 1 милион, седум плюс седум, СУВ возила, скутери, кои се само дел од огромната среќна понуда на Лотарија на Македонија. Така, среќата е насекаде. Ние стигнавме и до втората игра, Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Така, време е за играта Џокер, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 469 440 денари. А фондот на добивки е 234 720 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4 400 000 денари. Излекувањето може да започне. Така, чекаат. Топчињата нека паднат токму сега. А Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова се среќните Џокер броеви. Првиот број е бројот 1. Вториот број е бројот 2. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 7. Претпоследниот број е бројот 3. И последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата 121737. 121737. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај од ова наше Џокер извлекување и пополека ќе привршуваме, а извештајот вели што? Вечерва имаме една петка, вредна 250.755 денари. Со четири погодоци имаме една добивка со вредност од 31.146 денари. А со три погодоци имаме 36 добивки со вредност од 865 денари. Со два погодока имаме 280 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 2633 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 4.500.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Вечерва ни израдува црвеното топче, донесе двојна радост во вашиот дом. Имавме добивки од категоријата со 4, 5 и 6 погодоци, а секако морам да кажам дека имавме и доста добивки и кога е во прашање нашата игра Џокер. Верувајте во среќата, бидете во игра постојано, играта за 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија, кога е во прашање нашата седумка и Џокер премија која што се зголемува од кола во кола, веќе во следното ве очекува сума вредна над 4.500.000 денари. Се гледаме идниот пат. Довидување.